доцна попладнево, изби силен пожар на територијата на општина Ново Село, конкретно во Ново Село, и тоа од левата страна, гледано од насока на Струмица, веднаш по влезот во селото. Пожарот избил во плевна, од каде што многу брзо се проширил на куќата во чиј што двор се наоѓала плевната, а веднаш потоа и на соседните две куќи. Поради силно горливиот материјал кој што се наоѓа во дворовите на овие куќи, пожарот е многу тежок за гасење. Итно на лице место се упатени 30-тина пожарникари од Струмица, кои што се борат со огнот, но поради тежината на гасењето, побарана е воздушна помош. Од страна на главниот штаб итно се упатени два хеликоптери, еден полициски, еден армиски, кои што во моментов дејствуваат врз овој пожар. На некои стотина метри или нешто понатаму има бензинска пумпа и наша основна цел е обезбедување пожарот да не се прошири во оваа насока. Упатени сме кон Ново Село и за кратко од лице место ќе имаме повеќе информации. Воедно, во овој момент сѐ уште е активен пожарот на територијата на Македонски Брод кон ловиштето Јасен, кој што сѐ уште гори со несмален обем и динамика. За жал, таму не заврна воопшто дожд или количината беше сосем мала и немаше никаков ефект во гасењето на овој пожар. Доцна попладнево исто така се појавија две жешки точки на планината Серта од неготинска страна, врз кои што ќе се обидеме да воспоставиме контрола во наредниот период за истите да не се прошират понатаму. Други активни пожари на територијата на државата нема, сите останати пожари се или изгаснати или ставени под контрола. Кога зборувам за пожари ставени под контрола, зборувам за пожари кои што не може да се рашират, кај кои што можеби и не се гледа горење, но постои латентна опасност повторно да се пробудат и да се прошират. Со повеќе информации ќе се јавиме од Ново Село, во близина на Струмица.